Од утре, 1 мај, во Словенија престануваат да важат регулираните цени на нафтените деривати, па се очекува нивен значителен пораст на почетокот од следната недела. Владата не одлучи да ја продолжи мерката со која од март највисоката малопродажна цена на бензинот од 95 октани беше фиксирана на 1,5 евра за литар, а на дизелот 1,54 евра. Властите оценили дека регулирањето на цените на течните горива веќе е одиграло својата улога во обложувањето на цените и дека нема нарушување на пазарот на деривати, но на уште 3 месеци ги продолжија намалените акцизи на енергенсите.